Помине време. Да. Утре друг ден со пиштол ќе влезе во гимназија. Значи, се пуштија преска. Утре друг ден со пиштол ќе влезе во гимназија. Како што носа на протести пиштоли, ќе влезе во гимназија, треба некој да застрада. Да, сега ме критикувавте оти затворени вратите. Сега оти отворени врати. Па не, да. Значи, сега сакаме, ако застанувавте тогаш на наша страна, застанувате. Покрај тоа што во дворот влегува од друго училиште, зошто влегува во внатре во училиште? Не, не е тоа поентата. Влегува внатре во училиште. Работата со вратите, као излеземе на одвор. Да, да, тоа ни смета. Не туркае. Не туркае, луѓето што не знам од кај беа дојдени. Па зошто се? Ние сме многу повеќе. Имаше голема Горе има цели класи. Па не, горе има цели класи. И не ичиме никој да не обележува партиски, само сакаме да држиме настава. Да, нема врска партиски. Да, институција, не политика ни партија да се меша. Горе директорот не требало да И не требало. Значи, прашање на учениците, сите деца седат, значи сакаме, многу сме повеќе ние што сакаме да држиме настава. Многу сме повеќе. Еве не држиме. Нема професор кој ќе држиме настава. Од цела гимназија само овде деца сме останале. Буквално професорите. По училници сите. Професорите ни ги срам да ви кажам нешто. За време на Професорите не смеат да протестираат. Не, за време на работно време. За време на работно време. Значи, има борите. Си има работа, затоа Значи, јас не знаев дека може да излеземе од училиште да протестираме. Ајде, Чупе, да ти кажам една работа. Јас би директор. Добро. Не дај Господ она што се кажува ако се спроведе. Ја ти кажам. Добро. Јас како Не дај Господ она што се кажува менување на воведување на двојазичност во цела држава. Ама има двојазичност. Слушај, воведување на двојазичност во Струмица, во Прилеп, Кочани, во Кичево, не знам каде. Слушнете ме сега, слушнете ме. Слушнете ме да ви го кажам јас тоа. Ставо мој. Јас како директор во гимназија, како лично што на ваши години сум застанал, 90-та година, 89-та година, во борба за создавање на самостојна македонска држава. На ваши години застана, на 90-та година, 89-та година. Ако се случи воведување на двојазичност, ако се случи воведување на менување на химна, ако се случи менување на знаме, ако се случи воведување на албански символи на монети, ако се случи, има такви Професоре, директор, уште поголема срамота е во образовна институција вие да не ги држите политички говори, тоа е. И До гледање. Она, професорката Стевка, најголемо срам. Чекај, нај, цело.